Во случај да негде патувате, летате со авион, се симнете на аеродромот, вашиот багаж го нема. Во тој случај најпрво повторно има шалтер каде што треба да пријавите дека вашиот багаж не стигнал со летот со кој што вие сте стигнале. Имате право нели да ви дадат одреден пакет во кој што ќе имате основни средства за хигиена што ќе ви се потребни за кратко. Ако многу брзо после тоа ви стигне багажот, во тој случај е се во ред, меѓутоа доколку не стигне воопшто, исто така имате право да побарате надомест на штета за сето она што ви било во куферот.